Денес, како што најавивме, 25 мај се одржа акција во која се исчисти дел од поранешната касарна, најголемиот парк во Охрид. Можевме да забележиме дека тука се организираат и други еко акции кои можеби беа поттикнати од нашата иницијатива за воскреснување на ова место со безброј можности. Дадовме посебен акцент на еден од трите амфитеатри, кој сега е спремен за претстави, презентации и идни културни форуми што можат да се одржат тука. И ние правиме акции почесто, да речеме. И сакаме сите, значи, со сите други здруженија, со вас младиве, со сите, да се приклучите и да си работиме заедно. Пошто ние ова денеска немаше да го направиме ако не бевте вие. Така е, така е. Браво, дечки, браво! Да. Браво! Значи, Дружба и забава нормално до максимум, но не само тоа, туку и голем активизам. Како што гледате, се наполна една голема преколица со ѓубре, кое го собравме околу касарната. Покрај нас, Здружението Енхелеус, присуствуваа и деца од средни училишта ЕМУЦ и Економски, Касарна Хаб, ЧИС Охрид, Културолошка иницијатива 5 до 12, Грашница и Охридски комуналец. Со ова ве поттикнуваме и вие да направите нешто добро за вашиот град, а доколку не сте присутни, можете да ни поддржите преку фандрейзерот за спас на касарна, во кој средствата што ќе се соберат ќе се вложат за дополнителни екоактивности и разобување на паркот на касарната. Енхелеус, Лихнит. Денес работава ми беше снимам. Не дека не направив нешто физички, јас некоја лопата, лево, десно, две, три, ама претежно ми беше да снимам. Дали тоа е работа, уствари?